31-годишниот И.Г. од Кочани останал и без пари и без злато што го носел со себе откако го нападнала и ограбила автостоперка која ја качил на враќање од Пониква. Настанот се случил во понеделникот доцна попладне, кога момчето со своето возило се враќало од планината и во близина на Кочани ја забележал девојката која стопирала. Кочанецот прифатил да ја качи во автомобилот, пошто таа го замолила да ја однесе до бензинската пумпа кај Чешиново. Таму излегла од автомобилот и продолжила да се движи пеш по обележаната полна линија на магистралниот пат кон Штип. Возачот го забележал таквото однесување и на прашањето зошто го прави тоа, таа побарала да ја однесе до Крупиште. И.Г. се согласил и кога пристигнале во селото, наместо благодарност, бил изненаден од дрскиот тон на девојката која му побарала 1000 денари. Откако нејзиното барање било одбиено, ги грабнала клучевите од автомобилот и со тупаници го нападнала возачот. Во еден момент успеала да му го скине златното ланче и заедно со извесна сума пари што биле во возилото, успеала да избега. Случајот веднаш бил пријавен во полиција и по кратката потрага девојката била пронајдена и приведена. Утврдено е дека се работи за 23-годишната Б.А., од која подоцна се одземени украдените работи и вратени на сопственикот.